Бог да я прости. Епа, Бог да я прости. Извади я петокракът. Не та, она долу. Тая работа още не е разчистена. Нека остане за всеки случай. Thank you.
Во манастирот живее само калугерот. Само понекогаш слегува в село, сам и набавувал во селската продавница. Тежок е на зборот. Не него манастирот. Ова е пештерата во која што живеела Вида додека се градал манастирот. Старите кажува, како и дошло насон, дека на ова место пред многу векови имало некој стар манастир. А таа, иако слепа, ноќе доаѓала сама и во пештерава ночевала. Коските се чуваат горе в манастир во стаклен ковчег. Нема никој.
Gotovo? Ne. Paraskevo! Paraskevo! Gospodi Bože, e sega će ti pokažam pred kogo se sobleku vaš gol, ni siru ni zajedno. Ne vide, ne izvede. Kapilu nakatilite. To gospod se otkaže od nego, ta jas je go urazumam. Paraskeo! E, nećeš veće. E, sega! Sega će si go dobiješ ti. A, begaš! Begaš, ne li? Gotovo?
Barate nešto? Ne, blagodaram. Ни слънцето повече не е сървено, како што беше.